Добро вечер, вие гледате Анализа. Добро вечер и за моите гости. Бојан Кордалов, комуниколог. Добро вечер. Добро вечер. Лука Павичевич, председател на Сојузот на средношколци. Добро вечер. Добро вечер. Искра Гешовска, културолог и советничка на председателот Пендаровски. И ја чекаме професорката Јасна Бачевска Уки да дојде, но можеме да почнеме со дебатата. Бачевска доаѓа за секој момент. Добро, говориме за состојбите, случувањата по трагедијата во Србија, за ужасните масакри и почна конечно, за жал, конечно велиме, по ужасот, да се говори за општите состојби и во државава, но и во светски рамки, која е улогата на социјалните медиуми, на платформите, на улогата на семејствата, семејството на образовниот систем, и во што се преотвори се разбира светот и државава. Диагноза има, решенија нема. Очигледно, барем не институциите не започнаат да преземаат нешто. Кордалов, што треба всушност ургентно да се стори? Треба се стави ова да биде приоритет и кога нема да биде вонредна состојба во наводници, односно не да чекаме вакви трагедии за да се случува. Бидејќи емпириски досега се покажало дека секогаш кога имало некаква трагедија или некаков случај кој што го актуализирале медиумите, тогаш нешто се превземало во тие 3, 4, 5 или колку дени да се држи тензијата. Јас за жал ке задржам правото да бидам резервиран, ајде песимист повеќе би рекол, дека нешто конкретно ќе се превземе поради искуството до сега, но и како мотив да ги охрабриме институциите да сватат дека ова е тоа на кое што треба да работат. Ова е тоа на кое што треба да се посветат, а не само на прашање од типот на политика, плати, од типот на ситно партиски или тесно партиски интереси, туку напротив треба младите, луѓето да ги стават во фокусот, тоа значи и образовниот процес, тоа значи и професорите, наставниците, родителите и за тоа да се збори. Ние сме сите ужаснати, ова е голема трагедија, но во исто време мислам дека мора да се даде и поддршка за младите луѓе, бидејќи дел од институциите, па и во дел од јавноста, луѓето повторно стигматизираат, првики дека секој млад човек е потенцијално некаков девијантен човек и се, што е навистина многу погрешно и мислам дека дополнително ги обесхрабрува младите и тоа е нешто што треба да се смени. И не мислам дека институциите се само тие што треба да го најдат лекот, туку во заедничка соработка, разговори и вклучување на сите, буквално на сите, дека може да се напред нешто. Во спротивно ќе биде секој чудо за три дена, што сме огледале многу пати досега. Да. Лука Павичевич и неколку други средношколци беа поканети, но сепак ова врата, односно ова студио и телевизијата секогаш е добре дојдена. Вели добре дојде за особено за младите, се разбира за сите, за ова да биде ова актуелна дебата, релевантна дебата, да биде постојано отворена. Да. Што треба институциите Павичевич да сторат? Да, имавме ние и интерна дискусија во Сојузот на средношколци кој треба денеска да ги представува нашите ставови по однос на овие прашања, но колку и ова да звучи парадоксално и чудно, сметам дека од настаните што се случија во Србија, од крозоморните случаи и настани, една работа што е навистина добра е тоа што институциите на некој начин се разбудија и покажуваат колку толку некаква проактивност по овие прашања, што е секако за поздрав. Се согласувам и со Кордалов, треба да го чекаме исходот на таквата проактивност, за да можеме да заклучиме дали била плодотворна или не, но во секој случај добро е што имаме некаква акција и некакви действија што се преземаат. Од друга страна, не се согласувам со тоа дека сме разбудени по овие прашања, бидејќи, видете, и предходно сме одржале емисии на истата тема, како социјалните медиуми влијаат врз менталното здравје. Повеќе години граѓанскиот сектор во образованието се разговара за клучната улога на психолозите, се разговара за важноста од соодветни и адекватни услуги и сервиси за менталното здравје и за неговото зачувување. Со пандемијата исто така таа тема беше актуализирана, изолација, социјална изолација,
нарушување на ментално здравје, анксиозност, депресија и така натаму, но се доведуваме колективно до ситуација само да зборуваме и да констатираме дека работите се такви и ние продолжуваме и продолжуваме да зборуваме наместо нешто да преземеме. Говорам колективно. И другата добра работа, условно кажано, е фактот дека ова се случува во месецот мај, крајот на учебната година се гледа, тоа е за помалку од еден месец, што значи дека институциите, доколку навистина се сериозни, доколку навистина сакаат да ја променат оваа ситуација, треба максимално да го употребат летниот распуст, кога нема активен образовен процес, за да можат да се донесат потребните реформи и веќе од септември и октомври на терен, вистински и суштински, да ги гледаме нивните ефекти, а не да остане на дискусија. Да, пред се да се разговара со младите и да се побараат решенија, велите на социјалните мрежи, разговаравте. Околу што? Околу, и околу трагедијата, и околу решенијата. Што е ургентно да се направи? Иве, јас лично бев и представник на сојузот на средбата која што се одржа минатиот петок на министерот Чакири со стручната јавност, освен еден голем број на професори од сите универзитети и факултети во оваа држава, од релевантните области, право, безбедност, психологија, педагогија, психијатрија, да не набројувам, како младински представник, како представник на средношколците, бев вклучен и подеднакво имав прилика и шанса, како и сите други, да ги образложам нашите предлози. Се разви една дискусија по однос на тие 4 точки кои што ги дадов и можам да кажам дека имаше и значителен број од експертите кои што се согласија со моите, односно со предлозите на Сојузот. Да, добро. Предлозите на Сојузот, ајде да слушнаме Гешовска, па ќе говориме и подоцна што младите сакаат. Насилието, за жал, е инхерентно на човекот откако постои па до денеска, а особено се засилува сега, имам впечаток како, мислам, кога велам сега, говорам од 60-тите години на минатиот век, па навака, бидејќи сведочиме на вакви нешта, не од вчера, за жал. И тие постојано се случуваат на секаде на светот. И тоа насилие се засилува не само заради социјалните медиуми и начинот на злоупотреба, тие од некаква комуникативна прогресивна алатка стана ентропична. Да, демократска стана, почна да произведуваат ентропија, почна да произведуваат релациона блокада на некој начин. Вие не комуницирате ниту со себе, ниту со другиот. Тоа е еден парадокс што се случува со социјалните медиуми, но не е само тоа во прашање. Генерално, јас може би сум веќе досадна, но сметам дека идејата за заедница, како ја мислат политичките системи, па дури и демократските, па се надоле, индивидуално, е во голема криза. Она што практично е тригер некаков за ваквите навистина тажни, нема ни трагични, ги наречам тажни случувања, бескрајно тажни и болни случувања, е отсуството на комуникација, отсуството на интерес за другиот. Емпатија, солидарност. Емпатија, солидарност, интерес за другиот. Институционално, навистина е драматично што се случува, бидејќи во тие училишта, а и не само во училиштата, има и повозрасни луѓе кои што имаат потреба својот гнев, неартикулиран гнев, да го истурат на еден ваков бестијален начин. Значи, новоучилиштата, тие педагози, психолози, никој никого не гледа. Во семејствата, никој никого не гледа, ниту пак слуша. Нема разговор, нема размена, нема интерес за другиот. Значи, сметам дека концептите, слобода, кој што така со транспаренти, постојано се расфрламе со тие зборови, слобода, не знам, заедница, заеднички добра, сето тоа треба да се стави на преиспитување,
од секакви институционални и вон институционални структури и просто да видиме до каде сме стигнале, а не сме стигнале до никаде, туку сме се назадиле. Се сме стровалиле, всушност. Да, ентропија се случува на во секој сегмент, од интимно до заедничко рамниште. Проблемот како ние ги градиме заедниците, интимните и оние колективните, обштествените. Тоа е клучниот проблем. Само уште една реченица. Има еден брилјантен политички филозоф во моментов, не е битно, еден од водечките, од поновата генерација. И тој вели, шведјанец се патем по потекло, кога сме, нели, кај скандинавските земји, да се подсетим и на Брејвик, и на Сенешто, мислам, Брејвик, тоа е еден исклучително образован човек. Што ќе кажеме сега? Тој Фуко го имаше на својот цитати од Фуко имаше. Значи, не е ни до образованието, туку до осамените сеништа, наместо луѓе осамени сеништа шетаат по овој свет. И овој филозоф за кој што зборувам, тој вели, да, јас точно знам дека емпатијата, солидарноста се моите императиви, но да не заборавиме дека мене ме обликуваат институциите, семејството, тие семејството, институција, да не заборавиме, потоа училиштето, општеството, пошироката заедница и така натаму. Да. Значи, испреплетени се и многу е комплексно прашањето и тешко дека ќе најдеме вака преку ноќ решение. Но не е преку ноќ. Не е преку ноќ. Да. Проблемот постои со децени, а не се решава. А, добре дојде и за Јасна Бачовска, професорката Бачовска од УКИ. Добро вечер. Добро вечер. Разговаравте ли вие на факултет, професорите, со студентите? Што треба да се стори? Што оваа држава треба да стори за младите? Постојано разговараме, но мислам дека академијата, и тоа е дел од системот на вредности, веќе не се слуша. И мислам дека тоа е глобален проблем, не само во Македонија. И штета е што вака драматични трагедии не враќаат на вистинскиот пат. Дали ќе не вратат, не знам. Јас со еден висок степен на вознемиреност и висок степен на сочувство, сакам да изразам сочувство до семејствата на децата и до српскиот народ. Тоа е страшно нешто и ние сме, и не само од позиција на професори, од родители и така натаму. Навистина, ова длабоко не истравматизира, додатно не вознемири и покрај тоа што ние ги знаевме и академски нели ги следиме. Но ете така, нашата академска дискусија и трудовите кои што ги пишуваме, најчесто си ги читаме самите себе си, потикнати од некој кариеризам. Хуманистичките науки тотално запоставени. И тоа е, кажам, дека е глобален феномен. Се помалку студенти имаме на право, на социологија, на психологија. Влегуваме во едно технократско време, каде што луѓето мигрираат на глобално ниво во некои информатички вештини, роботика, вештачка интелигенција. Завлегуваме во едно време, јас сум по дефиниција либерал, човек кој што е за отворено општество, за промени, и моите студенти ми ги знаат ставовите и така натаму, и покрај тоа што не застапувам никаква политичка идеологија, моите интимни политички и идеолошки ставови се такви, но веќе почнувам да се плашам дали концептот на човековите права ќе станат спротивни на својата суштина. Јас пред некое време бев активистка во тоа Зелен Куман град и сакам да кажам едно искуство во една исто така вознемирувачка ситуација, го потреби зборот наркомани, што може би како професор по социологија на право не требаше да го... Ете, така бев вознемирена, бидејќи тие луѓе кои што беа зависници од психотропски субстанции ги оставаа своите шприцеви горе во една насоба, каде што децата утредента можат да дојдат во контакт и други лица, и бев и сатанизирана од весниците и од социјалните мрежи и тогаш, и дури се повлеков. Но и се извините, ја се сеќавам за тоа. Да, јас се извиних за таа моја несмасност, терминолошка несмасност, но сакам да кажам и тоа е една димензија која што веќе почнува да станува проблематична и почнуваат политичките идеологии да ја злоупотребуваат политичките групи, елити и така натаму. И сега предпоставувам, јас сум тука викната заради медиумите,
веќе ние во нашето општество глобално медиумите ги гледаме пред се како политички инструмент и секој и од аспект на медиумската писменост кога сме говореле секогаш вестите, политичките партии, изборите, особено во Македонија тоа е страшно, тотално е запоставено на друга функција на медиумите, медиумите како еден широк поим, денеска медиуми и вибери и така, сега имаше нашиот министер и во регионот и во Америка, во некои од државите ке го кинуваме ТикТок. Сега прашуваа дали да го кинеме ТикТок. Да, укинете го, јас не го сакам ТикТок, стварно, меѓутоа тоа не е решение на проблемот. Веднаш ке се развијат алтернативни децата социјални мрежи. Не мора и мрежа да постои, ке снимат видео и ке прават социјални јадра, на Вибер ке го пренесуваат, како што имаме за Украина, вестите. Значи, треба да го оделиме политичкото, па дури и постапките на Европската комисија. Еве сега, европјаните, европската медиумска политика беше толку многу за слободни онлайн медиуми, и вие знаете каква улога има онлайн медиумите за време на некои режимски ситуации во Македонија. Да. Од 2013 година. Да, и во светот, тоа беа единствените мали јадра каде што вие нешто можете да напишете. Е, сега кога се случија... Да се мобилизирате на Украина, акција, на револуција. Да. Кога се случија со стојбите со Украина, веќе ние имаме многу нагло вртење на курсот. Мека регулација. Мене се тоа многу ме плаши. Многу ме плаши, затоа што сега мораме да ги разграничиме работите, мораме да ги разграничиме слободата и на изразување едно фундаментално право. Ако ја немаме, ќе станеме жртви на едни моќни луѓе, така не знам... Но дали сега сме жртви, тоа ќе го дебатираме? А сега сме жртви на една, на немање на еден систем правен, етички, вредносен, научен, може би, во однос на справување на негативните последици на новата техничко-технолошка револуција, која што веќе оди во еден друг правец, вештачка интелигенција. Видете, јас не сакам да звучам како Николас Неграпонте, ама тој напиша една книга во 98 година од Масачусетскиот институт за технологија, Бити дигитален, и кога ќе го чутате, кога јас го читав 98 година, тој ми беше смешен. И сега како да предвиде што се случи со овие мрежи, не се само социјалните мрежи проблем. Социјалните мрежи апсолутно не се проблем. Проблем се видеоигрите, филмовите полни со насилство, традиционалните медиуми кои што бараат сензационализам. Верувајте, ја сега гледајќи ги како возрасен човек и професор на факултет, мене повеќе жал ми се јавува за сторителот. Во одреден момент, детето што убило, зошто убило неговото семејство, знаете, вие сте во една сензационалистичка слики негови, дека нема да одговара, видите како нема да одговара детето. Вие ги учите, мојот син од 9 години ме прашува, па нема да биде одговорен сега. Како викам, нема да биде, неговиот живот е упропастен. Тој ќе биде хоспитализиран, меѓутоа се тоа медиумски продукти. И треба да се работи на едно широко поле. Значи, јас уште еднаш ќе повторам, ова не смееме да го ставиме во локалното трло кај нас. Чек, вака рекол министерот, одма така медиумите почна да ги работат, да ги вадат. Меѓутоа, ова е еден глобален, интернационален сајбер простор. Медиумите, кога зборуваме за регулација, се пререгулирани. Регулаторната пост. Тука треба, како што го вика собственикот на Фейсбук во Конгресот, хиаринг. Тие имаат посредничка, регулаторната улога на посредникот. Тие ги имаат црните кутии. Што се одвива во мрежите? Ние во милиардите не можеме да имаме контрола. Ние треба да имаме контрола на децата, зашто децата се и продуценти на тие содржини. Видете, па сега тука обштеството, да снимете вие таков видеоспот, денес имаше некоја слика како во Капеште се качиле на зграда, за да сликаат клипче за ТикТок. Значи се доаѓа, има проценти на дебатата, Бојанка, што бевме, дека колку жртви има од приправење на селфи, паѓаат, самоубиства. Значи, ние ако статистички се занимаваме, анорексични девојки што се умираат од анорексија. Значи, ако ги видиме социјалните последици, политичките се може би најминорни. Ние имаме една друга психологија, социјална психологија, психијатрија, на која што треба да и дадеме простор. На учените луѓе треба да и дадеме простор и да бидат креатори на закони, на социјални политики, а не, не знам, политички кариери од една, од друга или трета страна, кои што донесуваат ад хок закони,
кој што се во позан одредени политички, бизнес и политички бизнес, интереси. Да. Пред се бизнес да. Сега ќе речам, а политички пред некое време, пред 5-6 години ќе рече политички. Меѓутоа моето разочарување е толково што сега мислам дека имаме само бизнес, а не политичко-идеолошки интереси. Билјарни, вие тоа го знаете. Прегата, да, меѓу да. Политиката и бизнесот секогаш е цврста и нераскинлива. Но говориме за ТикТок, еве, ја зачнавме и таа дискусија. Вие поборник ли сте на наставање крај на ТикТок и дали е тоа решението? Воопшто? Јас Ива, никогаш не кажувам емотивен став, е веќе го направам тоа прв пат, јас ТикТок, исто како и професорката, не ќам да го видам. Нити го користам, нити ми е атрактивен, нити идеолошки ми е близок. Меѓутоа, кога говориме јавно, кога сакаме да ги именуваме работите, мора да зборуваме стручно, компетентно и во интерес на фактите, во интерес на луѓето. ТикТок и да се забрани, работите нема да се променат. И не знам ова од короната навака што се случува да секој прв збор на власти биде ќе направиме забрана. Во ред, убаво е да се прават забрани, каде што има потреба од тоа, и тоа забраната се прави како крајна мерка. И забраната која се прави на нешто мора да е реална. Но како да го регулирате? Никако Кордалов. Не можете вие да го регулирате ТикТок. Има американски и европски институции што мака мачат на дневна основа да носат регулативи, да носат акти со кои што постојано е го стегаат обршот околу мрежите. Околу ова мрежите. Платформа, да. На, меѓутоа, што не разликуваме ние? Обршот околу ТикТок се стега од политички, геополитички и од безбедностни причини. Да. И тоа е во ред, ние сме земја членка на НАТО и ние тоа треба да го следиме. Ама, многу се малце земјите кои што рекле ќе го укинам целосно или ќе го укинам заради други причини. Напротив, се укинува на службени телефони, на владини телефони, се ограничува присуство додека да се докаже дека е безбедносно исправен за земјите членки со западни вредности, земјите членки на НАТО. Меѓутоа, вие да мислите дека ќе забранете апликација затоа што во моментот се плашите за вашата позиција или се плашите за политичките импликации и да правите театар од тоа, повторно ќе ве вратам назад во ковидот. Ние зборувавме после таквите мерки кои што не беа секогаш базирани на наука, туку на политика, имавме три дебати заедно со вас, каде што констатиравме дека 38% граѓани и граѓанки што веруваат во теории на заговор, за една година, 83 станаа. И сето тоа беше резултат за оние дневно политички забрани. Значи, науката е наука. Ако науката покаже дека нешто може да се направи, во овој случај направете го. Во овој случај забраната на една платформа ќе донесе префрлање на друга. Забраната на платформа кај деца ќе донесе не желба повеќе да ја користат, туку желба да тераат и на дополнително и да бидат по-зависници и по-застапени со негативни појави таму. Кажувањето дека младите и децата се девијантни, само ќе ги направи да создадат отпор кон возрастните и никој да не може да не им врши позитивно влијание и соработка на нив. Ние тоа го правиме. Значи, факт е дека има негативни, ама се сеќавате дека имаше тројца возрастни луѓе што возеа со 200 и нешто на сат по објавија на ТикТок? Тие не беа деца. Сеќавате дека имаше други кои што ги прават тие работи. Значи, едноставно мора да кажеме дека има име и презиме негативното, но дека има огромен процент луѓе, млади, херои и хероини, кои што секојдневно прават добри работи. И не можеме да ги ставиме во исти кош, сите млади биле вакви, сите семејства биле такви, сите чекајте малце. Секој знае со каква борба поминува. Нито не е секој убиец. Јас само првите денонокија, првите два дена, имав десетици јавувања од родители, кои што индиректно сака да ме прашаат како да се заштитат, што да прават онлайн, да гледаат кај детето. И во на сушно, кој начин да го контролираат. Ама во позадина стоеше да не случајно убие некога. Да. Јас сваќам дека во суштина во нашава земја или во регионот никој не работи на охрабрување на луѓето. Ние сега само ги плашиме. Јас викам луѓе, си го знаете вашето дете. Вие работите, комуницирате со вашето дете. Дали вие му давате пиштол? Никој за оружјето, никој за оружјето не зборува. Социјалните мрежи така имаат негативни работи. Ама имаше психолози, психијатри, кажат, тригер ви треба, момент ви треба за тоа прво, второ ви треба пристап до оружје. Да, многу треба... фактори се во прашање. Многу... Да. И на крај, знаете како, ги поистоведивме и сакајќи да дадеме нешто добро, дел од луѓето ги поистоветуваат припадниците на безбедносните сили на ловџиите, не, различно е. Значи, вие да дадете оружје на дете и да го тренирате, тоа е проблем. Тоа не е дека вие имате оружје како професионалец. Да. Така што, мислам дека треба да се спуштиме малце од тој пиар и од тоа
таа одбрана. Мислам дека треба се следат некои примери кои што значат вклучување на луѓето во процесите, давање повеќе да зборуваат. И навистина има право професорката, нека зборува стручната фела во секој во својот сегмент, нека има различно мислење и на тој начин нека се носи работите. Со овој пристап, ако ги задоволуваме популистички на дневна основа потребите на луѓето, а кој што ние мислиме дека се потреби на луѓето, се политизираме и повторно правиме поделба и повторно наместо да извлечеме лекција од нешто што се случило се уште далеко од нас, се надавам дека нема се случи ниту таму, ниту било каде, а ако не извлечем лекција сега, само ќе останеме поделени за уште една тема. Да. Добро. Лука Павичевиќ, како да се избегнат овие опасности за кои говориме од социјалните платформи? Социјалните платформи во голема мера се и рефлексија на нашата реалност. Дали знаат младите? Дали се свесни за нив? Глобално има две сили кои што вршат огромен притисок во слободата на говор, која што откако се појавува како начало некаде во 18-тиот век е всушност фундамент на модерното демократско живење. Од една страна имаме општествени притисоци за деплатформирање. Секогаш кога ќе се појави, кога ќе се пласира некакво гледиште што е не толку конвенционално или е предмет на општествена осуда, или некому не му се допаѓа, се јавуваат притисоци за таа личност да биде замолчена, тргната од платформите, да не биде дадена правото да говори јавно понатаму. Сега секако се е предмет на општествен договор, има работи што како општество сме се договорили, сме заклучили дека едноставно не може да се пласираат на јавна сфера, било тоа промоција на убиства, промоција на силување и така натаму. Но од друга страна, има апсолутно други проблеми, прашања, ставови, кои што се се уште предмет на обштествена расправа и дискусија. Е сега, зошто е проблематично, зошто е проблематичен притисокот за деплатформирање, за одземање на платформата, е тоа што не потекнува директно од државниот апарат. Говорам на светско ниво, да, како форма на репресија. Туку се наметнува преку обштествени групи и подгрупи. Тоа доведува дури и до автоцензура, односно до самоцензура, каде што личноста пред да се обраќа јавно, повеќе внимава дали тоа што ќе го каже и како ќе го каже, како може да се одрази по аспект на кариерата, репутацијата и така натаму. Од друга страна, друг притисок на слободата на говор го прават дезинформациите. Македонија секако беше и е предмет на нив, и тоа не е само преку нашите политички партии кои што се случувало и се случува намерно да пласираат нешто што е лажно за да добијат политички поени, туку имаше едно истражување што го правеше Америчка невладина организација каде што утврди дека две третини од статусите на социјалните медиуми, пред се Facebook, Instagram, не толку TikTok, и Twitter, не толку TikTok, што се поврзани со така наречената теорија на заговор QAnon, која што во 2020-та беше мощно влијателна во САД, потекнуваат од земји како што се Кина, Русија, Иран и Саудиска Арабија. Значи, доаѓаат од страни државни актери. Во овие едно решение како да се справиме со дезинформациите, а притоа да ја зачуваме слободата на говор, е да работиме на медиумската писменост во самото образование. Ќе говориме, да, и за само оваа да заклучам, тема. Но нешто што сметам дека колективната обштествена дискусија го заборава околу ваквите проблеми, теории на заговор, околу разочараноста од системот, околу отугеноста, околу потребата на социјалните медиуми да се промовира една лажна реалност за себе си и другите, тој проблем не е рационален. И можна ќе биде тешко науката, законодавството, регулацијата, разумот едноставно, рациото да ги убеди луѓето дека не треба во тоа да веруваат. Јас се согласувам со Гешовска дека проблемот според мене е пред се емотивен, емоционален. Се должи на тоа дека луѓето се чувствуваат отугени од еден со друг, се чувствуваат отугени од системот. Ние живееме во современа демократија и како држава до одреден степен, и како една глобална западна заедница,
Но луѓето говорат, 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 расправаат, се караат, дискутираат, полемизираат, бла бла бла, и ништо не се случува, и ништо, повторно ќе кажам, на светско ниво, не само што не гледаат луѓето подобрување за самите себе, туку се повеќе и повеќе анкети за таа обштествена и социјална тугеност и разочараност говорат дека и луѓето во најразвиените земји кои ќе ги прашате дали мислите дека вашите деца ќе имаат подобри днини од вас, велат не. И токму затоа проблемот не е толку проблем на државата и на државите. Според мене тука е проблем на заедницата и на човекот како едно социјално битие. Односно, преголемиот егоцентризам, кој што е погрешно сватен, бидејќи според мене некој кога ќе го достигне врвното скалило на егоизмот, свака дека грижата за себе си е всушност грижа и за другите луѓе околу него или неа. Да, добро. Одиме со реклами и продолжуваме со анализа. Останете со нас.